И здраво на сите и добре дојдовте во новата епизода на... Чекај бе. Ова е уствари прва епизода. И здраво на сите и добре дојдовте во првата епизода на... А како ќе се вика? Гледаме буквално. И здраво на сите и добре дојдовте во првата епизода на новиот серијал Гледање на мои стари букмаркс. Како што приметивте, сега не снимам од напред, туку снимам од страна и атмосферата е малце потемна, али тоа е затоа што сакав да биде поромантично. Океј, ме мрзеше да станувам да палам сијалица. Нема везе. Мислам дека може да започнеме. Значи, ќе започнеме од нешто што имам ептен одамна ставено. Ќе почнеме од почеток. What? Како успева човеков да стои вака? Надо го ручет, па. Светски атлетичари треба стварно му завидат на човеков. Значи, како стои вака, човече? What the fuck? Finally got solution for blanket problem. Иначе, овие што ќе бидат на англиски, јас ќе ги кажам на македонски, за да можат сите да разберат, останатите нека си читаат слободно. Да не си полудел, зашто ги носиш овие цигли? Сега е време за спиење. Не е твој бизнис. И како што можеме да видиме, конечно и мажот, а и жената си спија среќно. Не само жената. Идеме даље. Jane. Hey! Hello? Ngisacela ukuthi, ya, ngicela ukuthi ungasangifonela kule phone, sebe ngibambe yona inkunzi. Ngicela ukuthi ungifonele kulenye. Letha, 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 letha. Okay, bye bye. Oh, nenye ifoni, ne? Iphi? Ye? Iphi enye ifoni wena? Африканци, значи, од сика. Bekungafanele ungifonele manje. Yabona manje sebeyangibamba futhi inkunzi nale. Она кога ќе те ограбуваат, али си глуп и имаш уште поглупав другар. Тоа е тоа. You know what they say on the outside. First day of prison, they say pick out the biggest, baddest, meanest looking convict in the courtyard and f him up. That way, the other prisoners know not to f with you. Wish people would stop beating me up on their first day of prison. Yeah, I know I'm big. I look bad and mean, but I'm here for mail fraud, dude. I don't even know how to fight. I only got this big because I'm a stress eater. Mama says the only thing bigger than my stomach is my heart. It's gotten so bad, even the Aryan Brotherhood stepped in to break up my ass kickings. If you could play this video for the new convicts, it'd really help me out. Please don't hurt me. I really can't take it anymore. My hands shake so bad, it's getting harder to knit. I'm making scarves for all the new inmates. How you gonna beat up a man gifting you handmade seasonal accessories? You know what they say on the outside. Многу јака работа. Значи, од секој ваквиот тип на видеа, највише ми се свиеле кога се збори за едно, уствари се мисли друго и на крајот ќе се покаже тоа видео, а тоа е легендарно. Тоа е легендарно. Колку треба да си глуп од 1 до 3 милиарди и зашо 5 милиарди и 400 милиона? Ау! Дали женава е жива? Дали има некој напишано такво нешто? Не знам дали по грешка е мамна или стварно има згрешено многу женава, затоа што маж вообичаено не мава со пиво, затоа што тоа е свет напиток за него. Така да сигурно му има многу згрешено или беше скроз по грешка и се кае. What the fuck? Macam mana? Wiper kereta rosak. Tak payah berhenti, boleh jalan, teruskan. Човеков е гениј, гениј, гениј на 21-виот век. Човеков е буквално гениј на 21-виот век. НАСА треба да го вработи за да и пронаоѓа нови работи. Од сиромашните луѓе треба да учи светот. Ние живееме во 2017, додека оваа мајка во 3089. Како да го натераш своето дете да пие сироп? Многу паметно, многу паметно. И не за да ја вработите НАСА. Не знам. Како го знам? Ова ми текнува кога го имам стана. Ова дете буквално ме опишува со последна буква каков сум јас во карактер кога некој ќе ми чепка храна. Не сакам. Не сакам. Што чепкаш? Во меѓувреме во Франција. Гранка, 5,89. Шо? На ни пуштале греење зимно време, у саксија да не чувале дома, мислам, зашо 5,89? Тоа ти е колку? 61.58 по 5,89. 5.89. 362 денари. Тоа ти е десетина кубик, моментално, усред зима, на најладно. Дури ја ќе ти дам, за 250 ќе ти дам. Свашта. Ова вреди да се проба. Кога ќе купиш на твојата втора девојка и на твојата прва девојка исти парфем, па така ќе можеш да ги вараш на мир. Идеш дома, си легнеш со чисти разум, со чиста совест. Не се замараш дали мирисаш на друга, затоа што и твојата втора девојка и твојата прва девојка имаат исти парфем. Уште да можеш едноставно да купиш исти Кармин, па кога ќе дојдеш дома случајно некаде ако таа втората, уствари, што не знае дека ти е втора, што си мисли дека ти е прва, ти има направено нешто на кошулата, ти одиш кај таа дома што ти е прва, а што си мисли дека ти е едина, те гледа дома на кошулата направи и ти вика: Шо е? Ти си као: Ова од сабајле, бе, ти ми го направи. И пошто жена знае да разликува 5 милиони нијанси на црвено, така да нема проблеми, тука поминуваш, си продолжуваш. А идеме ние дајле. Хау! Дечко се стрча на кај мајка му. Дечко се стрча на кај мајка му. Пази. И тоа беше тоа за ова видео, се надевам дека ви се допадна и не, не, не. Телефонот ви работи супер и екранот не ви е расипан, туку јас не сум видел дека апаратот прекинал да снима и го немам целото одјавување на видеото и седињам да го едитирам после една недела и ми е глупо да го преснимам само крајот кога едноставно ја немам таа енергија. Па затоа, се надевам дека ова видео ви се допадна, стиснете лајк, шер или сабскрајб. Исто така заследете ме на Инстаграм @Стојан, ставам смешни слики, мемиња, се надевам дека нешто ќе ве насмее. Чувствувајте се слободно да ме заследите и тоа е тоа, се гледаме во наредно видео.